Во својата фабрика во Романија, Форд започна со производството на Пума. Освен што отвара нов пазарен сегмент за марката, овој кросовер е значаен и по тоа што е еден од првите електрифицирани модели што треба да пристигнат. Опремен е со еднолитарски мотор со напредна 48-волтна хибридна технологија, со чија помош постигнува 155 коњски сили и емисии на јаглерод диоксид од 99 грама на километар. Овој модел е значаен и за фабриката во Крајова, во која сега за прв пат паралелно се произведуваат два различни модели. За Пума таму се вработени дополнителни 1700 луѓе и вложени 200 милиони евра, најголем дел во производствената линија за хибридната технологија. Вкупно досега, Форд во оваа модерна фабрика има инвестирано 1,5 милијарди евра.